Дека општина Кочани е сериозен партнер на компаниите кои инвестираат во овдешното стопанство, потврдува исполнувањето на договорените обврски кон холандската Гринфилд инвестиција, која е во завршна фаза и за чии потреби се работи на изградба на приклучок за вода и одводна канализација. Денеска градежната оператива работеше на пробивање на земјиштето по железничката пруга, каде ќе поминува одводниот цевковод. Денес се присутни луѓето кои ќе го извршат бушењето на дупката под железница, за да може да помине атмосферска канализација. Фекалната канализација е во должина од околу 670 метри. Со ова ќе се реши проблемот за одведувањето на водите од објектот на Антура. Инаку се работи за инвестиција која се реализира на вкупна површина од 62.000 метри квадратни. Деновиве се монтираат опремата и инсталациите, иако надворешно објектот е оформен и речиси готов. Во него се инсталира најсовремена технологија за производство на инвитро расаден материјал за одгледување цвеќе, наменет за извоз, а ќе се вработат околу 200 невработени.